Poštovanje svima, dobroveče. Списокот на неподносливите сорти на луѓето е темата на бесконцептуалната стендап комедија на Семир Гициќ. Тој вчера вечер во Центарот за култура за прв пат настапи во Тетово, заедно со неговата гостинка Ивана Наскова. Тој е дипломиран актер, а започнал со стендап комедија за да им раскаже на луѓето нешто што не може да го постави како драмски текст, а сепак ќе предизвика интерес. Периодот е на турнеја низ Македонија, која започна токму од Тетово. Вели дека негова цел е луѓето да одат дома насмеени. Ja sam više beskonceptualni jer nikad ne znaš kakvu predstavu mogu da napravim i koji je to žanr i onda sam takav. Јас сум бесконцептуален уметник, бидејќи никогаш не се знае каква претстава ќе направам и каков жанр ќе биде тоа. Таков е стендапот. Но сепак имам теми за различни луѓе и сето тоа што ќе ми падне на ум го зборувам. Видовите луѓе, нивната анализа и профили се дел од претставата. Целта е луѓето, барем на час и пол, два, да заборават на своите проблеми. Јас тие проблеми не можам да им ги решам. Не можам да им платам струја, да им платам данок, да им ја напишам домашната задача. Но можам да направам да заборават на тие проблеми на некое време. А и добро дело е да ги насмеете луѓето. Ивана Наскова работи стендап веќе 5 години. Има успешни настапи во Македонија и надвор од земјата. Тематиката на нејзините настапи воглавно е насочена кон машко-женските односи. Јас сум позната по тоа што сакам да зборувам за машко-женските односи, за тоа колку се мажите напатени од страна на жените. Знаат многу често девојките да ми речат као: „Бе, ти си девојче, треба да не одбраниш“, а другар ми знае да рече као: „Е, абе, оваа жена ми душата ми ја извади.“ Као, знам, му викам, другарка ми е 10 години, мене ми ја вади душата, знам зашо ми преш муабет. Значи, најмногу сакам да зборувам за машко-женски врски, како мажите се многу поразлични од жените, а некогаш толку многу слични. И моја посебно чувствителна тема е, поради тоа што мајка ми често ме заморува како: „Кога ќе се мажиш, кога ќе се мажиш?“, да зборувам за браковите и за сите згоди и незгоди во брак, поради тоа што имам доста материјал, што од другарки, што од комшии, ќе се скара комшијата со жена му, па ќе чуеш, ќе излезе комшиката, ќе дојде на гости, ќе се пожали, ќе каже. Така да тоа е неисцрпен материјал што со драго задоволство го работам и го пишувам и го творам. Настапите на Семир и Ивана се во организација на продукцијата Златен зап, а ќе продолжат во други градови од земјава, како Кичево и Струга, додека вечерва можност да уживаат во нивниот хумор ќе имаат гостиварци. Али пошто сме